Мислам дека треба да пробаме да ги тераме мандатите во целост. Политичка дестабилизација на државата не допринесува. Најавата на владата за овие стратешки инвестиции од покрупен карактер, стратешки договори, влегување во некои сериозни инвестициски циклуси, мене врз база на проценка, не врз база на информација, ми говорат дека владата се спрема да влезе во еден сериозен процес на градба, на инвестиции, на реконструкција на одредени приоритети и тоа не ми дава за право да чувствувам дека се спрема избори. Доколку ни се случат избори, тогаш овие најави ќе изгледаат предизборно, а не е така. Знам дека не е така. Тој аспект мислам дека нема да се случат. Резултатот во македонскиот сегмент од општеството ќе биде очекуван. Мислам дека ќе биде поинтересна битката во албанскиот сегмент, но клучните општини, големите општини, мислам дека ќе добие ВЛЕН на позиција градоначалник. Мислам дека нема да има потенцијал за политичка дестабилизација, нити па тоа и е потребно на државата во период кога светската и европската политика е дестабилизирана.